Ова е за сите како тебе, мили сине. Слушајте си рап, но не мора да снимите. Не сум против вас, само мразам кога гледам денес сите рапери, утре од рапот си бегам. КП на сцена, сцена. Со стилот тако ретардирам, влегувам да рецитирам, провери. Зашто навечер скитам по улици и кога сите дома седевте, јас правев песници, а денес сите рапери со стилови украдени. Имам доказ, текстовите ти се сите преведени. Кој ве натера да влезете во вакви води? Не може да победите кој не знае ниту да оди. Рапот не е панталоните, ниту серицата. И ако не мразиш полиција, ама плукаш по улицата, па вежбај на матрицата да се сними наскоро. Песната да излезе, да се слуша во малото и после некое време се издигна на сцената. Настапуваше на журка, сега си ја крена цената. Славата ја почувствува, се дига адреналинот. Представата е започната, веќе заврши чинот. Гледаш нови рапери, ти сега не си еден од нив. Се сметаш себе си за МС, окей, јас немам против. Ама знаев дека еден ден сам ќе се откажеш. Знаев дека сакаш со ово само да се покажеш. И кога сфати дека рапот не е презентација за таленти, тука не се делат пофалби, комплименти. Ти филмот помина, а веќе не ти е интересно. Фрли ги широките, па сега облечи тесно. Рапот е за клошари, така велиш сега, нели? Ало, вчера бевте црнци, денес веќе сте бели. Ете, филмот помина, веќе не ти е интересно. Фрли ги широките, па сега облечи тесно. Рапот е за клошари, така вели сега, нели? Ало, вчера бевте црнци, денес веќе сте бели. Ова не си ти, бе мали, влезе во погрешна игра, џабе се дигаш и да сниме, знаеш, не ме стигаш, пикаш глава ти во оган, скокаш или локаш, јас трокам од кога си на висока нога. Како друга конзумација, ти слушаш, јас предавам, сме во добра интеракција. Наша презентација, КП, непобедливи воини, се ни си на тупа да ти објаснам основни поими, не стои ми на патот, бе патот. Животот ти е краток, вистински МС на бина, уште еден важен податок, нов проект, гледано од секој аспект на работите, џабе ломотите се потите, но сваќате како хоби, стилот мој те троби, ти мисли се проби со албумот. Е убо камо така лесно да беше, па дали вредеше? Чекај, полјадина вепеше, мојот човек е ентеше, вадејќи ги римите, прави рација. Уф, колку добра компарација, манипулација со битолската младина. Црнен картон, па те брукам тука, уличен жаргон, лукам на вие што глумите по медиумите, па веќе вака ми плукам како гумите. Не си вреден педер, еден е бендеген, па ве зрачам како на рентген. Нема Шенген виза, правам тероризам кога рокам и криза. Не можеш да ме пратиш, па се шиза. Филмот помина, а веќе не ти е интересно. Фрли ги широките, па сега облечи тесно. Рапот е за клошари, така велиш сега, не.